Отворениот куп во кајак на диви води слалом се реализира на реката Вардар кај Демир Капија. Во пауза од речиси 17 години, настанот го организира возобновениот кајакарски кано клуб Просек Демир Капија во соработка со општината Демир Капија и Кајакарската федерација. Учествуваа 50-тина учесници од повеќе клубови на земјата и еден клуб од Србија. Се натпреваруваат во пионерска, јуниорска и сениорска конкуренција. Најмладиот натпреварувач има 10, највозрасниот 69 години. Натпреварот се одржа во најдобар ред, а најдобрите добија пехари, медали и подароци од спонзорите на ова првенство. Задоволство од обраќањето на традицијата со цел промовирање на демиркаписките природни богатства кај реката Вардар, но и спортот како здрав начин на живот изрази градоначалникот Лазар Петров. Тој потсети дека Демир Капија одсекогаш имала кајакарски потенцијал, а кајакарството како спорт, како љубов се пренесува од генерација на генерација.